Со доаѓањето на пролета започнуваат и подготовките за традиционалните екскурзии кои училиште да ги организираат за учениците по завршувањето на трета година од средното образование. Во петок средношколците од Средното општинско училиште Гошо Викентиев ќе заменат на долгоочекуваната екскурзија во Прага, Виена и Будимпешта преку понудата на Кочанската туристичка агенција Автоатом. Над 150 средношколци со нетрпение чекаат да се качат во автобусите и да заменат на возбудливо патување заедно со нивните сокласници, изјавио туристичката агенција Автоатом. На екскурзии во земјава и надворотнија се подготвуваат да заменат и помалите ученици од основните училишта од општината.